Денеска православната црква ги празнува. Преподобниот маченик Домети, преподобниот Ор и преподобниот Пимен многу болезлив. Преподобниот маченик Домети. Роден е во Персија како незнабожец, во времето на царот Константин. Како момче се запознал со верата Христова, го оставил незнабожството и се крстил. Толку ја возлюбил вистинската вера, што напуштил се светско и се замонашил во еден манастир кај градот Нисиви. Поживеал во братството некое време, па се оддалечил на безмолвие при некој архимандрит Нурвел, за кого се вели дека 60 години немал јадено ништо варено. Старецот Нурвел го ракоположил за ѓакон, па кога сакал да го унапреди и во чин свештеник, домести побегнал во некоја пустинска гора и се населил во една пештера. Достигнал толкаво совршенство низ пост, молитва, бдење и богомислие, што исцелувал болни. Кога дошол во тие предели, Јулијан од Стапникот чул за Дометија, па испратил луѓе кои го задзидале во пештерата жив со двајца негови ученици. Така го завршил животот свој, овој Божји светител, во 363-та година и се преселил во Царството Божјо. Поуки од светите оци. Пред тајната на човекот, секоја љубов во себе содржи одговорност. Затоа потребна е непоколеблива вера, таква вера што е во состојба да ја види тајната на човекот. Таа тајна неможно е да биде видена со видот, со очите. Митрополит Антоний Блум. Преподобниот Ор. Отшелник Тивајцки. Со преголем подвиг достигнал големо совршенство. Кога себе си добро се утврдил и се просветлил во самотијата, тогаш основал постепено неколку манастири и бил одличен духовен водач и наставник на многу монаси. Руфин, кој го посетил, вака го опишува. Во својата облека тој личел на ангел Божји, 90-толетен старец, со долга брада како снег бела, со многу пријатна надворешност. Неговиот поглед светел со нешто над човечко. Многу пати видел ангели Божји. Особено се трудел никогаш да не изрече невистина. Имал големи искушенија од демоните, но трезвено и храбро совладал се. Се причестувал секојдневно. Еднаш ученикот го опоменал дека дошол Великден и дека треба да се празнува. Слушнувајќи го тоа, тој излегол надвор, ги кренал рацете кон небото и три дена поминал во молитва без одмор, па му објаснил на ученикот. Тоа и е празнување на Великден за монахот, умот свој да го возвиши и со Бога да го соедини. Се упокоил во длабока старост околу 390-та година. Поуки од светите оци. Сиот наш живот е прекрасна тајна, позната единствено на Бог. Тој се одвива чудесно по некаков таинствен план, кој што не го забележуваме и не го разбираме. Секогаш и во се постои некаква поврзаност на околностите, но целта на таа поврзаност нам не ни е позната.
ние го сфаќаме значењето на ова или она ситуација, но во сето тоа постои длабока смисла. Нема ништо случајно во нашиот живот. Преподобен Варсануфи Оптински. Преподобниот Пимен многу болезлив. Од малечок болезлив и од малечок жеден за монаштво. Донесен во Печерската лавра заради исцеление, тој тука останал до смртта. Му се молел на Бога повеќе за болест отколку за здравие. Ноќе му се јавиле ангели, го подстрижиле за монах. Во таа прилика му рекле дека со смртта ќе боледува и дека пред смртта ќе оздрави. Така и било. 20 години лежел в постела. Правел чуда за време на животот и бил необично прозорлив. Пред смртта станал од постелата потполно здрав. Веднаш си го подготвил својот гроб и се упокоил во Господа во 1110 година. Поуки од светите отци. Потребно е да почекате. Бог делува, но тој има свој собствен ритам. Бог делува трпеливо и природата исто така. Цветот ќе се отвори кога ќе дојде времето. Се семенува, но со сосема поинакво темпо од она на кое нашето избезумено општество се навикнало. Оваа трчаница, оваа паника, овој бран што сите нас не прави толку забрзани, воопшто не го допира Бога. Бог не влегува во оваа луда ритмика, тој се движи во ритамот на својата љубов и на своето трпение. Старец Нектарий Виталис. Достојно ест Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженую и пре Ooh.